Почитувани граѓани, на прес-конференцијата што пред некој ден ја организираше ДПМНЕ Кочани, можевме да слушнеме еден куп неостварени желби на партијата која 11 години одлучуваше за животот на граѓаните во општината и државата. Освен толку години трошење милијарди и милијарди евра народни пари, тие се сетија дека на општината и на регионот му се потребни инфраструктурни објекти што додека беа на власт не ги реализирале, па сега сакаат за кратко време да бидат готови. Господа од ДПМНЕ, вашата желба за покривање на градскиот базен и пуштање геотермална вода во него ја промовиравте уште за локалните избори 2013 година, кога се сликавте со тогашниот премиер Груевски на истиот, но и по толку години ветувањето остана неостварено. Вие изгледа не живеете во општина Кочани, па и не знаете дека во село Тркање нема градинка, па поради тоа нејзините капацитети не можат ни да се прошират. Вашата желба за изградба на детска градинка во село Тркање ви остана неостварена, исто и како и ветувањето за изградба на канализација во ова населено место. Барате пари од буџетот за државата за изградба на катна гаража, а не кажувате каде ги потрошивте парите од продажбата на државно градежно земјиште во центарот на градот и од комуналите што ги добивте од инвеститорите на зградите во општина Кочани. Направивте кружен тек, за да по кратко време го направивте некаков квази кружен тек, со што го зголемивте сообраќајниот хаос во градот.